Во Македонија граѓаните се уште дишат отровни честици. Властите инертни чекаат да видат дали ветер ќе го исчисти воздухот до утре. Ако временските прилики не му се спротивстават на загадувањето, од Министерството за животна средина ќе алармираат да се преземат вонредни мерки. И на почетокот на месецот опасните честици ги надминаа границите на дозволено присуство во воздухот, но ниту тогаш надлежните не преземаа итни мерки. Минатиот пат беше јасно дека за кратко време ќе дува северен ветер, ние затоа бидејќи таа е композит одлука зависи од два фактори и од податоците од хидрометеоролошкиот завод и од мерните станици, затоа не се прогласи. Денеска имаме дефиниран праг на надминат праг на информирање, затоа е информирана јавност и институциите кои што се задолжени за тоа. Изминатите денови во воздухот имаше PM10 и до 6 пати повеќе од дозволеното. Од Министерството за животна средина го измериле загадувањето со помош на мерните станици кои работат и не се расипани, а станиците во Гази Баба и Лисича се уште се надвор од функција. За пасивност на надлежните обвинуваат од ДОМ партијата на Зелените, кои прашуваат дали овие денови кога загадувањето е екстремно, не се доволни за итни мерки. Зареме малку да има со недели PM10 честички од 100 до 400 микрограми на метар кубен во десетине македонски градови. Зареме битно дали има прекини од 2-3 дена помеѓу екстремите. Ова е вонредна состојба и треба да се преземат конкретни мерки. Надлежните и понатаму остануваат на вообичаените препораки. Да не се излегува надвор и да се следат инструкциите на здравствените власти за конзумирање повеќе овошје и зеленчук. Водно е единственото место каде што скопјани можат да видат сончеви зраци. Причина за тоа е маглата измешана со смок која што го обвива градот во последните неколку денови. Според нивото на PM10 честици, Скопје е на листата на најзагадени градови во светот.